Нихат? Слагали с на некъде. Баш ме интересира, във фирмава има ли некой друг, що работи колко тебе? Некой мора и да работи нещо. Навистина ли има толкова много работа? Да му кажем на Зафер да те унапреди. Що зборуваш още рано на утро, Нихат? Во еден има состанок. Реков да ти кажам. Брат ми дойде ли? Немай да доцнеш. Извинувам малко. Госпоѓа Мина не дойде ли? Намина, по тоа излезе. Кажа ли каде ќе оди? Добро, ви благодарам. Да, се е во ред, госпоѓа Мина. Нема место за загриженост. Колко недели е? Две недели. Доста добро се развива. Не заборавате да вземете фолна киселина. До колко недели можам да абортирам? Мислите да абортирате ли? Само прашав. При несакана бременост килетажа може да се направи до 10-та недела. После 10 недели реагираме само ако има аномалија на плодот. Го сакате ли ова дете, господја Мина? А девојче няма, ајде, јајцата со ладија. Не сакам, тетка Хатиџа. И јас. Не може тоа така да не сакате. Тој има да заврши. Ајде да ве видам. Јадете. Ајде, јадете. Ајде, душички, ајде. А... Мајка ми дојде! Девојчиња. Ејлул, не отварете. Не отварете врата, Ејлул. Мамо? Лул. Многу ти не достига мајка ти. Повелете, господине Каон. Има некоја веста од господја Суна? Сега... Атидже. Ти оди кај девојчињата. Ајде, девојчиња. Што е? Зошто пак дојде? Во фирмата ми рекоа дека сте дома, господин Зафер. И? Треба да разговараме. Може да влезам. Дојди, Кемал. Да не се случи нешто? Мине, ја нема на работа. Знаеш ли каде? Не знам. Денес воопшто не ја видов. Вчера со Рузјар се вратија дома. Би било добро да ги решите проблемите. Смирете се веќе. Се надевам. Многу ти благодарам, Багадир. Да не ми кажеше, ка Мине е болна, сигурно немаше да дознам. Благодарам. Понекогаш може би забораваме, но ние сме едно семејство, Кемал. Во вакви мигови треба си даваме поддршка. Добро, да не те задржувам повеќе. Повторно ти благодарам. Нема зашто. Кемал, знаеш ли за денешниот состанок? Да, пред малку слушнав.
Знаеш ли зашто се работи? Не знам. Се може да биде. Нихат го видов пред малку. Изгледа тој ке го водил со станот. Не сваќам. Се видовте со господја Суна? Се јави. Од мобилниот телефон. Ама сигналот од мобилниот на господја Суна е во оваа околина. И утврдивме дека неколку дена нема повици. Се јави од надвор, од телефонска говорница. Не го зеле мобилниот. Што е? Што ме гледаш така? Госпоѓа Суна, која е толку многу приврзана кон децата, туку така да ги остави? Зарем не ви е чудно и вам? Не ми е чудно, инспекторе. Баш чудно. Нема ништо чудно. И претходно реков. Многу ми се наоѓа заради написите во весниците. Добро. Госпоѓа Суна веќе знаеше за вашата врска со Жулиде. Тоа не беше новост за Нејзе. Зошто толку се налути? Што ти е гајле, инспекторе? Што ти е гајле? Зошто пак ти ни се мешаш? Вие... Не знам дали приметувате, ама ова веќе не е само семејна работа, господин Зафер. Јасно ви е тоа? Керка ви со месеци ја нема. Луѓето што ја киднапира, пред неколку дена ја грабна и господја Суна. Сега, господја Суна не доаѓа дома, а вас ве гледам дека воопшто не сте загрижени. И ипек не знае ништо. Само кажал дека ќе има состанок. Да видиме што ќе излезе. Нек ни дојде во мојата канцеларија. Никад ли? Е? Онака, дошол да поразговарам. Кој знае што корист има? Не верувам. Слушнал за случувањето со мене. Се обиде да ме утеши. Што се случи? Но малку чудно зборуваше. Како тоа? Што ти рече? Рече нема да дозволи јас и мине да бидеме оштетени. Ете тоа рече. Што значи тоа? Не знам. Не разбрав што сакаше каже. Но ми беше чудно. Види, Кемал, немам доверба во тој човек. Биди внимателен. Штом се обидува да се доближи, сигурно има некаков план тој. Не преувеличувај, Бахадир. Не преувеличувам. Му ја знам душата на Нихат. Очигледно дека сега да ти се упика. Слушај ме што ти зборувам. Верувај ми. Имав кажано да стоиш настрана од жена ми, инспекторе. Откажи се од тоа да се грижиш каде и што прави. Изгледа вие не ме слушате што ви кажувам јас. Многу добро те слушам. Ама изгледа дека ти не ги свекаш моите предупредувања. Со господја Суна треба да разговарам во врска со Зејнеп. Ако се слушнете, кажете и да ми се јави. За што се работи?